Битола, градот со голема традиција и богато културно-историско наследство. Со себе носи многу приказни кои се раскажувале некогаш, се надградувале и менувале, онака како што градот го менувал својот лик, така како што времето ја креирало својата сегашност, на начин на кој што се создавала историјата. Старата битолска чаршија било местото на еснафот на градот, токму таму на местото каде што денес се спојат на ориенталното и градското живење во единствениот делумно сочуван дух. На 9 и 10 август ќе се одржи фестивал на староградска музика и вино. Чаша добро вино и одлична староградска музика. Македонски шлагери со цел да се врати духот на битолската чаршија. Настанот се реализира пред Монмартерот кај чешмата во срцето на чаршијата, а ќе настапат повеќе музички групи и самостојни изведувачи. Вечерва во старата битолска чаршија, вечер на староградска македонска музика, добро вино и прекрасни девојки. Една од нив е Марија Груевска, нашата прекрасна битолчанка со прекрасен вокал. Пред се добро дојде во ритмот на градот. Кажи ми, за прв пат настапуваш во старата битолска чаршија и какво чувството? Одлично, многу сум возбудена. Премногу ја сакам старата битолска чаршија, срцето на градот Битола. Атмосферата е уникатна, не? Да, атмосферата е одлична, може да видите. Што ќе се представиш вечерва? Вечерва ќе се представам со 4 композиции, ако одам во Битола. Песна која кај да одам ќе ја пеам. Мојата серенада, од Виолета Томовска молитва и ќе ја испеам од Хелена Благ Некога те нема. Така, прекрасен избор на песни, морам да признам. Освен во Битола, те гледаме на свирки секаден из Македонија. Каде се настапуваш и каде можат да те сретнат оние кои сакаат да го слушат твојот прекрасен вокал? Па да, најчесто настапувам во Скопје, во ресторан Еквилибриум. Исто така настапувам и во некои локали из Македонија, во Крушево, во Планет, во Прилеп, во Кратово, во Арт Кафе, во Вевчани. Во Скопје најчесто. Битола каде имаш настапи, зашто ги немаш толку да речеме настапите, да кажа дека во Скопје си најчесто, но што е со Битола? Во Битола баш би сакала да имам настап. Меѓутоа до се во локалите не се случило да имам некаде из Битола. Сум настапувала на концерти, како што се со Рок Симфони и на некои хуманитарни можда и на нешто како ова сега. Би сакала да има што повеќе и повеќе вакви настани, за да имам каде да учествувам. Така. Затоа што Битола мислам дека заслужува многу повеќе. Потекнуваш од музичка фамилија, пред се сите сте музикални дома, колку што јас знам, нели, кои се моите информации. Кажи ми, знам дека може би повеќе пати да го поставили ова прашање, но кои беа твоите почетоци на музиката, како знаеш дека ти ќе се определи за пеење и дека ја сакаш музиката? Па јас мислам дека уште откако се родив, моите знаеле дека ќе пеам и тоа ми го пренеле мене. Сега малку слушна во еден разговор твој приватен дека си свирела и кларинет, дали вистина тоа? Да, тука ми е професорот, во прва година средно свирев кларинет. Многу сакав саксофон, меѓутоа ми доделија кларинет. Да, и се откажа од таа љубов или ќе положи, може би понекогаш да видиме Марија Груевска со кларинет? Па видете, од кларинетот може би се откажав, меѓутоа од саксофонот не, еве тука си бирам исто тетовирано и еден ден сигурно ќе свирам. За Солуна, за Стамбола, Битола не дава.
Добро вечер, поздрав до сите гледачи, до вашата емисија. Прв пат сум на овој фестивал, да кажам. Чувството не може да се опиши, треба да дојдат тука. Еве, и оние кои се тука знаат дека е прекрасно, секогаш во старата има посебна енергија старата битолска чаршија. И да го има што повеќе овој фестивал и да стани традиција да го има и натака. Со што ќе се представите вечерва? Па, пошто е фестивал на староградски песни, мислам, отпејани, веќе препејани песни, со неколку од, да кажам, Рубато, Седом осмини и така, и некои малку побрзи песни. Имаме така по 3-4 сите, да кажам, интерпретатори. Не би открил се кои песни, нека слушнат, да се чуе публиката. Прво, морам да кажам дека ова е моја битола, значи веќе ова личи на моја битола, староградски амбиент, она што битола треба да го има и треба да се негова. Мислам и за воиднина, се осеќам преубаво, нормално, затоа што гледам дека и веќе посетена манифестацијата и се надевам дека ќе прерасне во некаква традиција. Битолчани од многу поодамна знаеле да се собираат, да прават седенки со многу повеќе народ. И така е овака озвучено, поинаков амбиент. Нормално и сум среќен што сум дел од сето тоа. Со што ќе се представите вечерва? Вечерва ќе испеам 4 песни, така е по програмата, сите пеат по 4 песни. Ќе испеам Руселе моме убаво, Филисо моме, Сано Кленадо и Битола љубов моја, Пепи Бафтеровски. Тебе те гледаме и како изведувач, пејач, и исто така и на театар, нели, на штитите што живот значат. Ма како ги спојуваш тие две професии, која професија можеш да избориш како позначајна за тебе? Па не знам, мислам дека многу добро се согласуваат и двете професии. Аз во текот на животот и моето растење, младите години, некако ги спојив во едно и мислам дека растеја заедно со мене и така да не можам да одвојам, се наоѓам и во двете професии. Кажав дека се многу лесно можат да преминат во една, театарот без музика не може исто. Така да, вака ми е добро како што е сега моментално, и со театар и со музика. Вечерва во старата битолска чаршија, ги имаме Тони и групата Акорди. Пред се добро дојавте во ритамот на градот, прекрасен амбиент во старата битолска чаршија. Какво чувството да се настапува пред битолчани токму во оваа чаршија? А види, амбиентот е секогаш прекрасен во оваа чаршија. Јас како прилепченец и ние имаме стара чаршија, знам колку е убаво, нели? Од дете памдам, да речам. Иначе амбиентот е прекрасен, еве сами гледате. Убава публика, убави луѓе, иако не знаеме што се случува, сепак сме ве тука поканети, мислам дека вечерва ќе споминеме преубаво. Битолчани секогаш се желни за староградска музика, знаат да препознаат добар квалитет. Вие со што ќе се представите вечерва? Па јас не случајно се ожени во Битола, иначе како прилепчанец цел живот во Скопје, еве дојдов во Битола, само ради таа прекрасна музика, веќе цел живот и мене ми е музика. Па ќе се представиме ние исто со вакви убави стари македонски песни, ама ќе се потрудиме и нешто да отсвириме од мојот репертуар, да речемо нешто има предходно, од она што го снимиме заедно со првото CD со Акорди, и така да ќе се потрудиме малце ова убава македонска музика малце и помодерно можда да му ја представиме на гостите, како ќе видите, ќе видиме на крајот. Денес на овој фестивал ќе настапат група Екстраваганза, група Деспина, Билјана Дамјановска Јанчевска, Димитар Андоновски и Борчена Умовски. Бидете дел од настанот кој ќе го врати сјајот на битолската чаршија, велат организаторите на фестивалот на староградска музика и вино.